Доста беше неизвесност и изолација на нашата држава. Ние младите заслужуваме подобра иднина. Сакаме еднакви можности за образование, работа и личен развој, какви што имаат нашите врсници широм Европа. За ова, неопходно е да станеме полноправна членка на Европската Унија. Со зачленувањето на Македонија во Европската Унија, младите од Македонија ќе имаат нови перспективи, неограничени можности за патување, стекнување квалитетно образование и пракса, а дипломите ќе бидат признаени насекаде низ Европа. Со интеграцијата во Европската Унија, нашите млади добиваат бесплатни студии, размени и обуки преку Еразмус и други програми. Членството во Европската Унија ќе ја зголеми и младинската конкурентност на пазарот на трудот, а со тоа ќе ја намалиме младинската невработеност, младинската емиграција и одливот на мозоци. Ќе влијаеме позитивно на целокупната економија во земјата, вклучувајќи го и пензинскиот фонд. Ќе го зголемиме квалитетот на пазарот на трудот во Македонија, што директно ќе води кон услови за нови инвестиции, за нови работни места и повисоки плати. Со ваквата политика во Хрватска, вработеноста кај младите се зголемила од 26,4%, а во 2017 година со 43,1%. Еден од клучните проекти на Европската Унија за младите е Младинската гаранција, дел од Европскиот столб за социјални права. Преку Младинската гаранција, младите до 25 години, кои не се во образован ниту во работен однос, имаат можност да станат конкурентни на пазарот на трудот преку дообразование, практикантство или обуки. Досега, Европската Унија има инвестирано 8,8 милијарди евра во Младинската гаранција. Од 2014 година наваму, секоја година 3,5 милиони млади во Европа се корисници на Младинската гаранција. Половина од нив се во работен однос или во образовен процес 12 месеци по станувањето корисник на Младинската гаранција. Затоа, ние младите избираме да бидеме дел од демократскиот свет, за да создадеме можности за подобар живот за нас и за нашите деца. Нас ни треба Европска Македонија.